товарден, драги ученици, добро дојдовте во е училница на eduino.mk. Моето име е Николовски Божидар. Јас сум наставник по англиски јазик во основното училиште Братство во општина Карпаш, Скопје. Денешната лекција е за трето оделение, но да ви напоменам, може да играат и помали ученици од второ и од прво оделение. Името на денешната наставна содржина е Body Part Bingo. Целта на оваа лекција е преку игра да ги научите или пак да ги повторите зборовите од деловите од телото. Играта е многу забавна и лесна. Можете да играте со вашето семејство, со вашите другарчиња, на родендени или пак во некои други пригоди. Вокабуларот потребен за оваа игра што треба да го знаете и да го повторите е следниот. Head, mouth, ears, nose, hand, chin and eye. Повторувајте сега по мене. Head, mouth, ears, nose, hand, chin and eye. Значи, head, глава, mouth, уста, ears, уши, nose, нос, chin, брада и eye, око. Потребно е сликичките од овој слайд да ги спринтате и со ножички да ги сечете, да ги преклопите на пола и да ги ставите во некаков сад, кошничка или нешто слично. Е, сега правилата се следниве. Доколку играте само двајца, си влечете по една од картичките, ги гледате и првиот играч му поставува прашање на вториот играч од типот на Do you have a picture with? И тука кажувате некој од деловите од телото. Например, Do you have a picture with a hand? Ако играчот има сликичка со рака, ја заокружува или пак ја штиклира. Потоа, вториот играч му поставува слично прашање на првиот играч. Do you have a picture with и некој од деловите од телото? Например, Do you have a picture with an eye? Играта завршува кога ќе ги заокружите или пак штиклирате трите сликички што ги имате на вашата картичка. Тука извикувате Bingo и играта е завршена. На следниот слайд, како што можете да видите, имате исто така картички, само со измешан и различен редослед на слики. Исто така, доколку сакате да играте сами, можете на вашиот браузер да ја вметнете оваа страница, т.е. овој линк, но во овој случај би играле сами и нема да играте со делови од телото, туку ќе играте со бројки. Good luck and have fun.
And as always, be careful and stay healthy. Till the next time, goodbye.